Во Националната установа библиотека Григор Приличев Охрид се одржа настан за историјатот на украсување и бојадисување на великденски јајца во Русија. Во рамки на оваа активност, посетителите имаа можност да слушнат предавање за историјата и современите тенденции на уметноста на украсување јајца. Охриѓани се запознаа со историјатот на украсување и бојадисување на великденски јајца во Русија. Како што кажа Елена Обухова, која веќе 7 години живее во Охрид, во Русија има два начини на вапцување јајца. Обична е крашенка, значи крашенка е обоено јајце. Повеќето црвено јајце, како што се знае. И второто е писанка, значи писанка е јајце што се боело со восок во неколку води, во неколку значи шарени води. Во прво значи се почнуваше, значи се боеше со восок, се почнуваше од жолта боја затоа што е најсветла. И после секоја боја кога е веќе ставена во вода, значи се покриваше пак овој слој што е веќе обоен со восок. Пак, например, после, значи, се продолжува со зелена, пак се покриваше зеленото со восок, после се продолжува со црвена и накрај црна боја. И, значи, тоа све сгоро, и, значи, накрај тоа јајце буквално изгледаше како еден клопче восок, многу голем и дебел. И после тоа, значи, восок се топише на свеќата и остануваше целото обоено јајца. Така, вапсаните јајца носеле различна порака. Не секој пат се боело цело јајце, значи обично се дувало и било празно и се давало на младоженците, се давало на новороденците и се носило на гробиштото. Тоа беа нај главни задачи, значи, и се знае дека јајцето е многу поврзано со тој свет, значи, со светот на умрените. И има ваква мисла, значи, си мислили така луѓето, дека ако јајцето се носи на гробиштата, значи, умрените ќе те слушат и ќе можат да ти дадат било кој одговор. Вака се верувало. Обухова вели дека како во Македонија, така и во Русија, јајцата најчесто се вапцуваат во црвена боја на Велики четврток, но во Русија тоа не е толку нагласено и има случај кога се бојат дури во сабота. Исто така се давало и најважно беше кога ти даде јајце свештеник. И тоа јајце значи се чувало цела година и се верувало дека тоа јајце има ликовита моќ, се чувало на божницата, значи кај иконите, од 3 до 12 години. И се верувало дека ако се јаде од тоа јајце, значи човек одма ќе оздрави. Ако стое 12 години, значи на божницата. Ваквите активности, како што рече почесниот конзул на Руската Федерација во Охрид Велимир Стојковски, се во насока на подобро запознавање на македонскиот и рускиот народ. Преку овој настан сакаме да ја пренесеме пораката дека двата народи се многу блиски, дека не сврзува припадноста кон православието, дека не сврзува припадноста кон заеднички историски корени и дека македонскиот народ и рускиот народ се два, можам да кажам, слободно цивилизациски народи кои што се длабоко вткаени во светските цивилизациски придобивки со своите културни, културошки, историски и други придонеси. Во рамки на оваа активност посветена на празникот Великден, посетителите можеа да земат учество во работилницата за уметничко украсување на декоративни великденски јајца. На пригодна свеченост што се одржа синоќа на градскиот кеј, беше одбележана 100 годишнината од првата електрична светилка во Охрид. На светилката кај градското пристаниште беше откриена и спомен плоча. Денеска можеме да видиме модерна канделабра и тоа е нормално, но пред 100 години да се види светилка секако дека било нешто многу посебно. Нашите предци би биле многу горди кога би знаеле дека и по 100 години се зборува за големиот потфат. Истакна синоќа на отворањето на спомен плочата по повод еден век од првата светилка во Охрид, председателот на управниот одбор на ЕВА на Македонија, Штефан Петер. Auch ich bin sehr froh, heute hier zu sein. Und an diesem Jubiläum der mazedonischen österreichischen Freundschaft teilzunehmen. Ich frage mich ein bisschen, wie sich unsere Vorgänger gefühlt haben vor 100 Jahren.
се прашувам помалку како би се како се чувствувале нашите предци пред 100 години. Heute errichten wir eine Straßenlaterne fast jeden Tag, aber vor 100 Jahren war das noch was Spezielles. Денеска можеме да видиме на ваква улична канделабра скоро секој ден, меѓутоа пред 100 години било тоа навистина нешто посебно. Und wie stolz müssen Sie damals gewesen sein, wenn Sie gewusst hätten, dass man noch in 100 Jahren von Ihnen sprechen wird. И колку би биле тогаш горди кога би знаеле дека и после 100 години ќе се зборува за тоа. Ich wünsche Ohrid viel Freude mit der neuen alten Straßenlaterne. На градот Ohrid му посакувам многу среќа со новата улична канделабра. Licht ist ein schönes Zeichen für funktionierende Infrastruktur und für Elektrizität. Светло е многу убав знак, светлост е многу убав знак за функционирање на инфраструктурата. Licht spendet Sicherheit und Sicherheit ist das was wir alle haben wollen. Светлото означува сигурност, а сигурност е она што сите ние сакаме да имаме. Ich wünsche, dass sie immer funktioniert und leuchtet. Посакувам ова секогаш да функционира и да свети. Пред 100 години од практична примена доведено е светло во светиот град Охрид, нагласи амбасаторката на Австрија во Република Македонија Ренате Коблер. Es ist eine herrliche Gelegenheit zu empfinden, wie meine Arbeit manchmal wirklich starke Lichtblicke hat. На вистина е убаво да се каже дека колку мојата работа понекогаш дава убаво чувство во светло. Es war vollkommen unerwartet, dass ich zu dieser Jahreszeit nach Ohrid komme, ein Ohrid mit Schneebergen noch. Интересно е што во токму во ова време дојдов во Ohrid и да го видам Ohrid дури со снег на планината. Und aus diesem ganz besonderen Grund, 100 Jahre ist es her, aus einer praktischen Angelegenheit, wie ich verstehe, hat man Licht in die Lichtstadt Ohrid gebracht. Пред 100 години од практична примена доведено е светло во градот Ohrid. In die Lichtstadt Ohrid. Во светиот град Ohrid. Und stellen Sie sich vor, wie viele Paare am Abend in Ohrid spazieren gehen können mit Mondlicht, aber wenn es ein bisschen bewölkter ist, natürlich mit elektrischem Licht. Замислете колку многу парови навечер во Охрид можат да прошетаат, освен покрај светлото од месечината, исто така покрај оваа светлка. Историјата се дели на повеќе гранки, а една од нив е и урбаната историја. Токму одбележувањето еден век од првата светилка во Охрид е дел од урбаната историја, истакна историчарот доцент доктор Никола Митровик Пабе. Незиниот историјат е доста интересен, бидејќи Балканот, особено нашето поднебе, секогаш било раскрсница на огромен број култури, традиции, па и војски. Така да, во таа прва светска војна, австриските војски кои биле стационирани, особено во градот Охрид, преку една фабрика во која што всушност ги репарирале своите оружја, електричните погони ги користеле навечер за осветување и така се создале неколку канделабри, односно улични светилки со електрично напојување. Во име на локалната самоуправа за поставувањето на спомен плочата се заблагодари председателката на Советот на Општина Охрид Гордана Конјановска. Во име на локалната самоуправа да се заблагодарам пред се на Лајанс клубот за прекрасната идеја да возобнови еден материјален споменик, подсетник на нешто значено кое што се случувало во овој град. Тоа е секако еден од многуте материјални споменици на кои ние се уште се немаме сетено, ги немаме обележано, што е нормално за град кој што има историја подолга од 7000 години наназад, да има многу споменици, меѓутоа многу од нив и да бидат подзаборавени. Иницијативата за поставување спомен плоча по повод првата светилка во Охрид потекна од Лајонс клубот Лихнидос. Имаме оваа прилика да ја искористиме историјата, да создаваме нови пријателства, имено Македонија со Австрија, уште еднаш го докажува пријателството преку овој чин на првата канделабра, првиот фенер кој е подигнат пред 100 години. Ова јас го наблюдувам и од аспект на развој на туризмот. Вите, кога ќе дојдат се австријски и германски туристи, ќе најдат плоча напишана на германски јазик и ќе гледат луѓето дека негуваме некаква традиција заедничка ни историја. И од тој аспект верувам дека туризмот најдобро се продава кога имате добра приказна. Првата електрична светилка во Охрид е поставена во 1916 година од страна на австриската војска, за што постои фотографија во подрачното одделение на историскиот архив во Охрид. Со
Со химната на Република Македонија и подигнување на државното знаме, денеска во Охридското село Ливоишта беше одбележана 18 годишнината од загинувањето на војникот Благојче Крстановски, припадник на полкот за специјални операции и граничар. Во негов спомен денеска во Ливоишта беше откриена и спомен чешма. На 8 април пред 18 години кај караулата Горно Блаце на самата граница од снајперски оган најверојатно од британските војници во соработка со УЧК загина 25 годишниот Благојче Крстановски. Благојче беше првата жртва на вооружените сили во независна Македонија, кој чесно и пожртвувано ја извршуваше својата должност да ја брани својата татковина Република Македонија. Во вечноста замени нашиот Благојче Крстановски. Нашиот сограѓанин. Човекот кој што ја бранеше Република Македонија. Човекот кој што застана на браникот на Република Македонија да одбрани од сите онија кои што сакаа да ни ја разнебитат ова наша библиска, историска, илјадовековна македонска држава. Човекот кој што не се исплаши да се спротистави на секој оној злокобник кој што ќе се обиде во Македонија да напакости и на нашиот македонски народ и на оваа света македонска држава да ја наштети. Градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски истакна дека овој ден е исполнет со емоции кои ја отсликуваат тагата на семејството Крстановски и на сите граѓани за прерано положениот живот на Благојче, но и емоции на гордост што Благојче ќе го имаме за секогаш во спомените како херој кој во олтарот на одбраната и слободата го положи највредното својот живот. Херојската смрт на Благојче Крстановски, верувам дека ќе остане за секогаш запишана во нашата колективна меморија, во меморијата на македонскиот народ, како вечен аманет за зачувување на територијалниот интегритет и суверенитетот на Република Македонија и ќе биде вечен пример за генерациите кои доаѓаат. Да се даде живо за татковината е многу голема жртва и заслужува огромна почит. Благојче ја вгради својата младост во вечноста, истакна Цветко Кузевски, председател на Обштинската организација на резервни офицери Благојче Крстановски од Охрид. Ова чешма, низ која тече живот и овој вечен временски миг, се сведоштво на непомирливоста и за херојството на едно младо македонско срце. Опомена е ова чешма паметник за силниците, но исто така и поттик за тебе, за мене и за сите нас, колку што не има, и за оние што ќе дојдат после нас, напоени со безрезерна љубов и верба во иднината. На одбележувањето на 18 годишнината од загинувањето на војникот Благојче Крстановски на откривањето на спомен плочата во негов спомен во Ливоишта присуствуваа делегација на Арама, командантот на гарнизонот во Кичево, представници на Организацијата на резервни офицери на Република Македонија, представници на МВР, на Локалната самоуправа од Охрид, граѓански здруженија, како и членови на семејството на Благојче Крстановски. Војникот Благојче Крстановски е посхумно одликуван со медалј за храброст од председателите Борис Трајковски и Ѓорги Иванов. По повод одбележувањето на 115 годишнината од смртта на војводата Методи Патче, денеска на неговото спомен обележи во градскиот парк делегации на општина Охрид, основното музичко училиште кое го носи неговото име и политички партии положија свежо цвеќе. На почетокот на церемонијата, групата Билјана Јуниор ја изведе песната «Јас Методи Патче» од Охрида. Секако, како и секоја година, Охрид, охригани и секако и локалната самоуправа го одбележува и денот на погибијето на војводата Методи Патче од Охрид. Така, оваа година се навршуваат 115 години од смртта на херојот, општина Охрид, заедно со советниците на град Охрид, политичките партии и останатите здруженија. Значи, одеде почит токму овдека пред спомен обележјето на Методи Патче.
Започна петтото јубилејно издание на фестивалот Котфест. Програмата содржи повеќе предавања и интерактивни активности, како и посебен бизнис експо дел, на кој ќе се представат 10 компании од областта на информатичката технологија и програмирањето, како и стартап компании за млади програмери. Маратонскиот фестивал во програмирање го организира Охридската стартап зона со поддршка на Фондот за иновации и технолошки развој на Македонија, како институционален покровител и коорганизатор на настанот. Со конференцијата Котференц денеска во Охрид беше отворено петтото издание на фестивалот Котфест, кој представува своевидна прослава на технологијата, иновациите и креативниот дух на младите програмери. Ова е одлична можност за организација на овој настан и многу ни е мило што ќе можеме да ги мотивираме младите студенти од Македонија да реализираат својата идеја. Значи, многу е тешко да се изгради еден екосистем, меѓутоа со доволна мотивација се е возможно. Одлична можност е да се соберат луѓето, да работат заедно, да ги реализираат своите идеи. Оно што пробуваме да направиме е да им дозволиме на млади стартапи да се реализираат себе си и работат со други организации во регионот со цел и тие да ги реализираат своите активности. Настанот оваа година е поддржан од Фондот за иновации и технолошки развој, кој нуди финансиска помош на субјекти и млади програмери во разработувањето на нивните иновативни идеи и бизнис вештини. Фондот моментално има отворен трет повик, доделуваме 1 милиони 450 илјади евра на 25 компании, од кои што очекуваме 15 да бидат стартап млади компании со иновативни решенија. Оваа поддршка веќе ја даваме трета година поред и се надеваме дека ќе имаме добри апликации на овој повик. Јубилејната фестивалска програма содржи повеќе интерактивни активности и предавања на големи звезди од технолошкиот сектор, меѓу нив е и Ралф Ешмендија, етички хакер кој соработува со ЦИА и доаѓа директно од Холивуд. Моето присуство овде е еден показател дека секој може да успее. Потекнувам од еден мал град во Куба, а сега работам во Лос Анджелес. Така да, според мене, начинот на кој што можам да придонесам за младите овде на настанот е прво да ги инспирирам да докажам дека било кој може да успее во животот и второ да донесам контакти кои ќе им помогнат на младите во реализација на нивните идеи. Од фестивалот досега се произлезени неколку конкретни успешни приказни. Меѓу нив се издвојува минатогодишните победници кои за помалку од една година успеа целосно да го развијат и пласираат својот производ на пазарот. Исто така имаме доста тимови кои што соработуваат со странски стартапи кои што веќе се спремаат да ги лансираат на пазар нивните продукти. Така да мислам дека имаме барем 15 до 20 успешни стартап приказни кои што произлегле од минатите изданија на Котфест. Официјалниот натпреварувачки дел од 32-часовниот Котфест маратон е предвиден за утре со учество на 27 пријавени тимови од регионот поделени во три категории. Манифестацијата ќе биде заокружена в недела кога ќе бидат презентирани проектите на натпреварувачките тимови, пошто ќе следува прогласувањето на победниците. Македонското квалитетно флаширано вино, јагнешко месо, традиционално овчо сирење, домашен ајвар, лутеница малиджано се дел од македонските производи кои се дегустираат на националниот промотивен штанд во Мостар, Република Босна и Херцеговина во рамки на Мостарскиот сајм што се одржува од 4 до 8 април. Од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство информираат дека интересот за македонските производи, чиј вкус традиционално е познат во овие простори, е многу голем и македонскиот штанд е еден од најпосетените на сајмот. На сајмот се представуваат преку 800 изложувачи од 30 земји. Манифестацијата ја организира хрватскиот премиер Андреј Пленковиќ затоа што оваа година партнер на сајмот е Република Хрватска. На свеченоста присуствуваа голем број на државници од регионот и светот, меѓу кои и српскиот новоизбран претседател Александар Вучиќ, претседателот на Република Црнагора Филип Вујановиќ, кинескиот заменик министер за земјоделство Лју Донгцзу. Во рамки на сајмот се одржува и дводневна конференција на иницијативата 16+1 помеѓу земјите од Југоисточна Европа и Народна Република Кина. Македонскиот промотивен штанд е дизајниран во насока на препознатливост на Македонија како земја со вкусна храна, природни убавини, богата традиција и добра дестинација за започнување и развој на бизниси. Националната промоција ја организираат Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, представници на македонските производители и Министерството за надворешни работи. По повод 7 април, Светскиот ден на здравието,
Во Охрид се одржаа традиционалните спортски игри «Живеј здраво, живеј безбедно». Како што истакна градоначалникот Никола Бакрачевски, целта на проектот е преку спортот и дружењето да се превенира употребата на дрога, алкохол и цигари, за што учениците од основните училишта ќе промовираат здрави животни стилови. Општина Охрид во соработка со секторот за внатрешни работи од Охрид, Црвениот крст, изведничкиот одред Пионер, детската градинка Јасна Ристевска и основните училишта денеска по повод светскиот ден на здравјето во паркот наспроти центарот за култура ги одржаа традиционалните спортски игри под мотото „Живеј здраво, живеј безбедно“. Учесниците и организаторите ги поздрави градоначалникот на општина Охрид Никола Бакрачевски. Општина Охрид помага една кампања за негување на здрави животни навики пред се спорт и рекреативни активности, а кое што кампања е во рамките на борбата против лошите животни навики, борба против дрогата, алкохолот и пушењето како пороци на општеството, кои што го загрозуваат не само ги загрозуваат индивидуите кои се подлежни на вакви девијантни, би рекол, појави, за мене се девијантни појави, меѓутоа страдаат и семејства, страда и заедницата. И секако дека ние како одговорни субјекти имаме обврска да дадеме допринос преку вакви организација на вакви кампањски активности, да ја подигнеме свеста на најмладите и на граѓаните на Охрид да прибегнат кон здрави животни навики пред се кон спорт, како повторно ќе нагласам, еден од начините за справување со пороците. Како што нагласи градоначалникот Бакрачевски, во борбата против пороците треба да бидат вклучени сите субјекти во општеството. На игрите заедно со изведниците од одредот Пионер, секој од основните училишта имаше своја екипа. Волонтерите од Црвениот крст презентираа техники за укажување прва помош, а најмладите од детската градинка Јасна Ристеска цртаа композиции поврзани со здравиот живот. Со голем целовечерен концерт, македонскиот пејач Наум Петревски ќе го прослави јубилејот 30 години успешна музичка кариера. Првите рефрени што публиката ќе има можност да ги слушне се темите „Илјада мостови“ и „Мојата приказна“, како и некои од незаборавните рефрени на Петревски, кои веќе прераснаа во евергрини. Познатиот фолк изведувач Наум Петревски годинава одбележува 30 години на музичката сцена, а овој јубилеј ќе го прослави со голем солистички концерт и нов албум. За мола бојето издание ова 30 години на естрада. Ќе кажам само дека направено со многу љубов, со многу време траење. Многу одбрани песни. Допарва станува да се слуша, еве веќе се слуша неколку месеци од 7 декември навака. Имаме назнаки, значи неколку хитовски рефрени, имаме неколку нежни рефрени, некои што ќе разберат, некои што нема да разберат, меѓутоа има и за млади, и за средна возраст, и за повозрасна возраст. Настанот, како што велат организаторите, продуцентската куќа Award Promotion, нема да биде само обичен концерт, туку несекојдневно мега шоу, на кој освен промоцијата на новите хитовски рефрени од CD албумот на Петревски „Грло не напеано“, ќе бидат отпеани и многу познати легендарни македонски мега хитови, а ќе има многу забава и интересни содржини. За прв пат се прави кај нас во Македонија, значи еден дел од салата ќе биде така направена класично седење, а останатиот дел ќе биде боемски, како што е Наум Петревски боем во душа. Значи кафански стил, кај што ќе може да уживаат, ус убава чашка голтка винце и да си слушаат песна и да си направат едно убаво доживување. Има ли песна и „Грло не напеано“ се двата синоними кои што комплетно го опишуваат човекот кој го дури и легендарниот Александар Сариевски го прогласи за свој наследник. „Грло не напеано“ и „Грло не напеано“ се синоним и обележие за најголемата македонска фолк звезда, а преведено со комплиментот и зборовите на големиот Александар Сариевски, кој своевремено лично ми изјави, тоа беше пренесено во медиумите, кога го прашав кој е вашиот официјален наследник и дали гледате во некој од нашите пеачи таков, тој мене ми рече, гледам само еден наследник во народната музика, а тоа е Наум Петревски. Го прашав зошто мислите така, неговите зборови беа затоа што Наум е господин во песна.
Концертот е закажан за 22 април во Метрополис Арена во Скопје, а наславеникот ќе му оддадат признание и многу пријатели од естрадата, пејачи и актери. Албанец од Тирана пријавил во полициската станица во Охрид дека заедно со неговите другари, исто така државјани на Република Албанија, во Охрид биле пресретнати од непознати лица и ограбени. Синоќа околу 22 часот во полициската станица за општа надлежност во Охрид 32 годишниот АД од Тирана Република Албанија пријавил дека вчера околу 20 часот додека се движел заедно со своите пријатели од Елбасан по Охридската улица Крум Точко, биле пресретнати од две непознати машки лица. Тие излегле од автомобил Volkswagen Golf 5 и се упатиле кон албанските државјани. Според кажувањето на пријавителот, едно од лицата имало елек на кој пишувало полиција, а другото лице било вооружено. Тие им наредиле на албанските државјани да легнат на земја и им извршиле претрес. Од нив одзеле две чанти во кои имало патна исправа, лични карти, 4 мобилни телефони. Во едната ташна имало 4000 долари, 450.000 леки, 700 евра, 60 турски лири и 300 денари, а во другата 350 канадски долари, 30 евра и 10 франки. Откако одзеле се, сторителите се упатиле во непознат правец. Секторот за внатрешни работи од Охрид презема мерки за целосно расчистување на случајот. Најдобриот фудбалер во Македонија за 20-тиот век Дарко Панчев и официјално беше промовиран во нов спортски директор на фудбалскиот шампион на Македонија Вардар. Панчев како фудбалер кариерата ја започна токму во Вардар. Беше дел од тимот во периодот од 1983 до 1988 година и еден од фудбалерите кои во 1987 година ја донесоа единствената шампионска титула на клубот во поранешна Југославија. По завршувањето на кариерата, Панчев двапати беше дел од раководството на Вардар. Во 1997 година работеше како спортски директор, а 10 години подоцна, кратко време беше и председател на клубот. Во дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на ОДВА телевизија.